Маж стана жена. За прв пат тоа се случи во Македонија. Операцијата за промена на полот, која за прв пат се изведува кај нас, заврши успешно. 33-годишниот маж, односно сега веќе жена, за неколку месеци ќе може да живее нормален живот, вклучително и сексуален, велат лекарите. 33-годишен маж од Македонија од денеска е жена. По неколкугодишна психолошка подготовка, како и хормонска терапија, кај него машкиот полов орган беше сменет со женски. Ова е прва ваква операција направена во Македонија. Интервенцијата траеше околу 5 часа, а по целосно опоравување на пациентот, функцијата на женскиот полов орган ќе биде воспоставена во период од 2 до 3 месеци. Инаку, операцијата која се следеше и во живо беше изведена во рамки на првиот симпозиум за генитоуринарна хирургија, организиран од клиничката болница Аџибадем Систина и Центарот за генитоуринарна реконструктивна хирургија во Белград. Kada kažem funkcionalne genitalije, to znači da može imati normalne seksualne odnose, da može imati normalno zadovoljstvo, da može mokriti normalno kao i svaka osoba ženskog pola. To je što se tiče funkcije. Što se tiče estetike takođe, mi smo kreirali apsolutno sve elemente ženskih spoljašnjih genitalija, uključujući vaginu, klitoris, velike i male usne. Операцијата не значи дека жената ќе биде способна и за репродукција. Промената е само на половите органи, но не и на репродуктивните. Дали е полесно од машко во женско или од женско во машко да се промени полот? Nije polesno ni jedno ni drugo. I jedno i drugo ima svoje tajne, svoje zamke i svoje trikove, ali dobro je, ako već upoređujemo, dobra je stvar da su ove operacije od muškog u žensko na neki način lakše zbog toga što u jednoj operaciji skoro u preko 90% slučajeva postižemo kompletno zadovoljstvo. Ne zadovoljstvo hiruško i zadovoljstvo hirurga koji radimo ove operacije, već zadovoljstvo pacijenta, što je za nas najbitnije. Ѓорѓевиќ е светски познат уролог. Досега има направено 700 операции за промена од машки во женски пол. Речиси двојно поголем или околу 1300 е бројот на жени кои со хируршка интервенција станале мажи. Инаку, ова е петти македонски граѓанин кој го сменил полот, а кој го оперирал доктор Ѓорѓевиќ. Со исклучок на денешната операција, претходните четири биле направени во Белград.